Значи, Кромберг и Шуберт, сакам да ви информирам, дека практично се реалност, дека индустријската зона оваа година видовме сите дека е реалност, и можам со радост да констатирам и да апелирам до граѓаните кои што ќе гледат овој прес. Оние што се заинтересирани да ги следат огласите на Кромберг и Шуберт. Затоа што Кромберг и Шуберт почнуваат со вработувања. Веќе првите 40-тина примени по нивни избор, раководители се веќе на обука во други фабрики каде што Кромберг и Шуберт има такви фабрики во останатите земји. Значи, ниов период очекуваме до нова година Кромберг и Шуберт да вработи некаде 150 до, може би, до 200 нововработени наши граѓани. Јас ќе ви кажам уште еднаш бројките, бидејќи имав можност на ова тема, изминатиот период, што е дел од нашата работа, се разбира, да разговарам со двајца директори, господинот Тупи и господинот Јарослав, кои што се назначени едниот за Балканот, а другиот посебно за овде во Република Македонија и во Битола. И да ве информирам дека планот на Кромберг и Шуберт е до крајот на март месец да вработат 500 наши нововработени граѓани, до крајот на јули 2013 година 800 нововработени и до крајот на 2013 1000 нововработени наши граѓани во Кромберг и Шуберт. Јас се надевам дека нема да има пречки сето ова да се реализира, затоа што веќе контактираме со луѓето за човечки ресурси и веќе нашите граѓани се интересираат, аплицираат и